Од УХМР најавуваат многу дожд и грмотевици. Детали за временската прогноза има Игор Стефановски. Игор, повели со разговорот. До вторник високи температури над 30-тиот степен. Се препорачува од дома да не се излегува во најтоплите периоди во текот на денот, а доколку пак имате потреба да излезете, тогаш тоа не го сторувајте без вода со вас да понесете. Во вестите на Канал 5 разговараме со Лена Јовановска од Управата за хидрометеоролошки работа. Пред се, добре дојдовте во вестите на Канал 5. Колку температурата ќе биде висока до вторник, бидејќи потоа се најавуваат и врнежи, и дали ќе се опфати некои делови од територијата на Република Македонија во жолта алертна фаза? Ви благодарам. Значи, во текот на денешниов ден и утре, нашето подрачје ќе биде под влијание на многу топла воздушна маса, која ќе предизвика сончево и многу топло време, значи во поголемиот дел од земјава. Денеска во попладневниве часови изолирана појава на нестабилност со краткотраен дожд и ретки грмежи има во крајниот источен планински дел. Денеска највисоката температура на воздухот се очекува да се движи во интервалот од 32 до 39-тиот степен и во Скопскиот регион до крајот на денот сончево со мала до умерена облачност и многу топло, со слаб до умерен ветер од југозападен правец. Највисоката температура на воздухот ќе достигне до 38-тиот степен. Во текот на утрешниот ден сончево и многу топло со мала до умерена облачност. Во попладневните часови локално ќе има развој на нестабилност со краткотраен пороен дожд и ретки грмежи во крајните источни и југоисточни делови. Така да температурата на воздухот, оваа нестабилност нема многу да делува, ќе се движи, значи, од 33 до 40-тиот степен Целзиусов. Така, од вторник не очекуваат врнежи, колку ќе се опадне температурата? Во вторник веќе ќе имаме, значи, врнежи од дожд. На повеќе места ќе биде нестабилно со пороен дожд и грмежи, ќе дува умерен, а во попладневните часови и засилен ветер од југозападен и јужен правец. Колку време ќе трае врнежот? Па врнежите во текот на денот, значи во попладневните часови ќе имаме и нестабилност, а температурата на воздухот се очекува да опаѓа кон крајот на денот и во наредните денови, значи во среда и во четврток, значи ќе имаме променливо облачно време и посвежо со локален дожд и највисоката температура на воздухот, значи, ќе биде во опаѓање. Во вторник ќе се движи од 29 до 38-тиот степен Целзиусов, а во среда и во четврток од 26 до 33-тиот степен Целзиусов. Значи, ќе имаме опаѓање на температурата, на дневната температура за околу 5 до 7 степени Целзиусови. Јас ви благодарам за одвоеното време во вестите на Канал 5. Лекарите препорачуваат хронично болните да не излегуваат од дома, доколку пак имаат потреба да со себе да носат шешири, очила за сонце, секако не заборавајте и водата, а да се препорачува исто така да се јаде лесна и свежа храна. Борче?